I'm here to attend the first modeling week in Stip. Mnogo mi je drago što danas posle podugi napori uspeavme da je organiziramo prvata zimska škola za matematičko modeliranje vo Makedonija. Со поддршка на костакцијата Mathematics for Industry Network, денес имаме можност да ја отвориме ова школа и да ги поврземе младите студенти, научници и истражувачи од повеќе области да ја практицираат математиката во решавањето на индустријски проблеми. Проблемот е што нивото на изучување на математика е многу теоретско и ние мораме да го промениме начинот на кој што пристапуваме кон решавањето на математичките проблеми, односно да ја поврзуваме математиката со реалниот живот. Тоа било проблем и во европските земји, проблем и кај нас, и токму поради тоа се прават напори ова да се измени, односно да се фаворизира тимската работа во решавањето на индустријските проблеми со примена на математичките алатки. Работата е во зајакнување на вештините, на математичките вештини и нивна применливост во практиката. Во контекст на ова, јас се надевам дека и реформите кои што се најавуваат во нашиот образовен систем ќе го подигнат нивото на практицирање, секојдневната потреба од практицирање математика, и тоа би било приоритет во остварување на целите на нашето образование. Тоа е изградба на што е можно подобри идни генерации на образовани луѓе кои што ќе ги поседуваат овие вештини на логичко размислување, решавање на проблеми и применливост на математиката во пред се во инженерските професии и на секаде околу нас. Ако ја проследите презентацијата на професорот, ќе се уверите дека интересот за изучување математика во Европа рапидно расте. Веројатно тоа е причина поради се поголемото барање на европската околина, европското обкружување која што фаворизира економија базирана на знаење. И ние како универзитети мораме да се стремиме кон таа цел, да ги зајакнеме вештините на нашите студенти за учење и практицирање на математика. Токму поради тоа, денес сме тука како представници од техничките факултети и професори по математика и применета математика да им презентираме на нашите студенти од прв, втори, трет циклус како е можно да решаваме заеднички индустријски проблеми без да водиме сметка дека на вистина е потребно многу длабоко математичко знаење за тие проблеми. Може би не е лошо да поразговарате и со деканката на Технолошкиот факултет Винета Сребренковска, која е дел од програмскиот одбор на ова, на овој моделинг вик, и професорката Бети Андоновик од Универзитетот Свети Кирил и Методи, кој што е исто така голем поборник на применетата математика во инженерството. Ние направивме малку поголеми напори во популаризацијата на математиката во инженерството. Годините кои што поминаа не беа многу сјајни години за математичката наука во Македонија. Ние се соочивме со недостиг на кадар, меѓутоа и многу промени на курикулумите на инженерските факултети. Така што резултатите од тие промени веќе негативно се одразуваат кај нашите завршени генерации. Ние треба да создадеме генерации кои што се компатибилни на европскиот и светскиот пазар на труд. И токму заради тоа мораме да водиме сметка за
математичкото образование на инженерските факултети. Овој проект ќе ни помогне пред се во промоција на нашата држава на европско ниво, во промоција на нашите активности како конзорциум кој што се залага за примената на математиката во реалните проблеми. Исто така, ќе им ги приближи на нашите студенти можностите за престој на вакви слични активности во Европа, кои што и финансиски ќе бидат поддржани од мрежата Mathematics for Industry Network и Европскиот конзорциум за индустријска математика. Всушност, професорот Пол Јорд, кој што доаѓа од Техничкиот универзитет во Копенхаген, Данска, истовремено е извршен директор на ЕСГИ, значи тоа е многу позната организација, асоцијација математичка за индустријска математика во Европа. Еве една голема можност оваа организација да ги презентира своите можности пред нашите студенти и тие да можат да ги искористат придобивките од членство во таа асоцијација. Многу од нашите колеги веќе имаат посетено такви школи. Се надевам дека ова ќе придонесе во подигањето на квалитетот на високото образование на нашата институција и во Македонија. Ова денешна така наречена моделинг вик, која што за прв пат и од ваков карактер се одржува на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, да биде успешна и навистина да се покаже дека без математика не може да се реши проблем било каков индустријски, значи технолошки факултет даде потполна поддршка и учествува како коорганизатор во организацијата и со представа на еден реален индустријски проблем во соработка со Институтот за современи композити и роботика, каде што математиката им е нивно секојдневие. Значи во мојата презентација јас ќе истакнам посебно на што конкретно се однесува, станува збор за индустријски процеси поврзани со производство на современи композити, каде што навистина со помош на математички моделирање можат да се постигнат оптимизација во процесите и подобрување на самите процеси. Особено ми е драго што проблемот што факултетот го предложи, каде што навистина се гледа имплементација на применета математика, привлече голем интерес од партиципантите и за овој проблем пријавени се партиципанти не само од Македонија, од нашите универзитети, имаме партиципант од Португалија, од Техничкиот институт од Лисабон, партиципант од Софискиот универзитет Свети Климент Охридски од Бугарија. На тој начин се надевам дека преку некакви достапни проблеми со помош на колегите пред се од институтот, каде што ќе се организира во текот на неделата и посета, да можат студентите да ги видат реалните проблеми на кои што ќе работат деновиве, дека ќе покажиме дека навистина треба во рамки на еден технички кампус да има потполна поддршка на сите факултети, на сите природни науки, бидејќи без математика, без пристап и примена на други природни науки, не би можел инженерот да совлада одреден проблем и да добиеме некое соодветно решение. Се надевам дека сите ќе уживаат во организираниот настан и посакувам успешен престој, особено на гостите, да се чувствуваат добро, кој што се за прв пат тука и доставиме добар печаток од универзитетот пред се, за да понатаму ни бидат отворени врати и нас и на младите колеги да имаат повеќе покани на вакви присуства и манифестации од овој тип, каде што ќе се промовираат нашите квалитети и знаење. Можам слободно да кажам дека потребата од математика во индустрија или во технички науки генерално е многу голема. Затоа сум јас денес овде. Можам да кажам дека вакви настани, како што е ова моделинг уик сега што се одржува на Универзитетот Гоце Делчев, е најблаго кажано ми кристализира јасноста, односно потребата од математиката во техничките науки. Како пример дека е тоа необходно, еве можам да кажам за наши неодамнешни резултати, признаени ни светот,
што ги сработивме заедно со тимот од Технолошко-металурчкиот факултет во Скопје, кој што е точно интеграција на математика и технички науки, односно примена на математика во модел во техничките науки. Значи, последниве години има неколку предавања организирано на кои што сме биле попукана, за да објасниме што се, за што се однесува нашиот модел и како сме дошле до него. И не само тоа, туку и во моментов и понатаму работиме, еве заедно со колегите од Универзитетот Гоце Делчев, за уште некои модели кои што се баш предмет на истражувања во последниве, можам да кажам и не децени, туку баш за оние материјали кои што се многу проучувани во последниве 2, 3, 5 до 15 години.